сакам. Сите раки испиени денес во Дебар Маало ги прогласувам испиени за твојот роден ден и на здравје. Јас со Горан се знам од 64-та година. Низ основно училиште, средно училиште, гимназија, нели, заедно бевме во ист клас. На факултет заедно студиравме. Потоа како семејни пријатели си останавме понатаму до последните моменти. Формативните години, всушност, ги поминав со него и бескрајно сум му благодарна на Горниов за тој подарок. Затоа што да се биде со него и покрај него беше непресушен извор на теми за разговор. И остави непресушен извор на живот. Сите сѐ уште пиеме од твојата вода, се храниме со твоите дела и секој пат одново ја констатираме вистината за нас што ти ја виде, ја срочи и ни ја остави како аманет. Ништо не е сменето од твоето заминување, Горан. На Европа сѐ уште и се прди за нас и ние сме во постојана состојба на пропаѓање. Тоа што е ново е дека се собравме петмина аџии да го продолжиме твојот аманет за бушавиот буквар, твојот последен пишан збор. Аџилакот нешто ни се одолжи, еве веќе седма година, ама не скашнуваме ниту од идејата, ниту од патот.